Директорот на ЦИА Майк Помпео за време на Великденските празници заминал во тајна посета на Северна Кореја, каде се сретнал со лидерот Ким Џонг Ун. Целта на средбата била да се постават основи за директни преговори меѓу Трамп и Ким за севернокорејската нуклеарна програма. Американскиот председател изјави дека се преговара со Северна Кореја на многу високо ниво. We have had direct talks at very high levels, extremely high levels, with North Korea. And I really believe there's a lot of goodwill, a lot of good things are happening. Многу малку детали се познати во јавноста околу тајната средба на Помпео, кој заминал за Северна Кореја неколку денови откако беше номиниран за државен секретар на местото на Рекс Тилерсон. Белата куќа не го коментираше обелоденувањето на средбата, но Трамп посочи дека преговорите за неговата средба со Ким Џонг Ун напредуваат добро. We have not picked a site yet, but we've picked five sites where it's potentially going to be. We'll let you know fairly soon. And let's see what happens. We'll either have a very good meeting or we won't have a good meeting. And maybe we won't even have a meeting at all, depending on what's going in. But I think that there's a great chance to solve a world problem. Вашингтон и Пјонгјанг се надеваат дека средбата ќе се одржи на почетокот на јуни. Двете држави досега нема официјални дипломатски односи, што представува тешкотија во организирањето на средбата. Според медиумите во САД, најпосакуван исход од американската перспектива би бил двајцата лидери да се договорат за конечно затварање на севернокорејската нуклеарна програма.